Председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев во Брисел се сретна со високата представничка за заедничка надворешна и безбедносна политика на Европската унија Федерика Могерини и председателот на Европскиот совет Доналд Туск. Председателот на владата на средбата соопшти дека добрососедските односи и регионалната соработка, засновани на меѓусебно почитување, се силна определба на владата. На средбата беше нагласено како важно отворањето на поглавјата 23 и 24 од предпристапните преговори. Високата представничка за заедничка надворешна и безбедносна политика на Европската унија изрази цврста поддршка на реформските напори на новата влада и најави дека Македонија има силен сојузник во Европската унија при спроведувањето на реформите. Пораката од високата представничка на Европската унија е дека ако реформите бидат спроведени, Европската унија е подготвена да возврати. Премиерот Заев, придружуван од вице-премиерите Бујар Османи и Радмила Шекеринска, како и министерот за надворешни работи Никола Димитров, се сретна и со Доналд Туск. Председателот на владата во рамки на првата официјална посета на Брисел оствари средба и со комесарот за преговори за проширување на Европската унија Јоханес Хан, кој претходно на пресконференција изјави дека политичката криза во земјава е конечно надмината и дека денеска главна тема во разговорите со премиерот Заев ситните реформски приоритети. Според него, сите во Брисел се посветени заедно со колегите од Скопје на договорот од Пржино, а ова според него вклучува и фокус на имплементацијата на итните реформски приоритети, кои како што вели се загубил меѓу останатото во Скопје поради дискусиите во последните месеци по изборите и се што се случило претходно. Членството во Европската унија е клучен стратешки приоритет на Република Македонија. Имаме за цел да ги отпочнеме преговорите за членство што е можно побрзо. Македонија е земја кандидат за членство од 2005 година и се уште ги нема започнато преговорите за членство. Верувам дека ќе се согласите со мене дека е крајно време овој процес да се придвижи нанапред. Сосема ми јасно дека поддршката која уживаме денес треба да биде оправдана со вистинските резултати кои што треба да ги постигнеме дома, кои примарно ќе бидат насочени кон зајакнување на судството, владење на правото и реформите во јавната администрација. Пред посетата на премиерот Заев, од владата информираа дека целта на првата посета на Брисел по преземањето на должноста е да се потврди целосната посветеност на интеграциите во Европската унија и НАТО како стратегиска цел на земјата и да ги презентира реформските приоритети во владината агенда за враќање на државата на патот на евроатлантските интеграции.